Инвазија од илегални преминувања на македонска територија е забележано последниве неколку дена, откако грчките власти почнаа со дислокација на мигрантите од импровизираниот камп во Идомени. Синоќа само во едно возило марка Лада Нива се откриени дури 12 мигранти, од кои 11-мина сиријци и еден ирачанец. Полицијата го застанала возилото кое немало регистарски таблички на патот Смрдлива вода – Гевгелија, а возачот успеал да побегне. Настанот се случил доцна ноќта, десетина минути пред полноќ. По извршениот претрес на возилото, пронајдени се регистарски таблички сопственост на 60-годишен жител од гевгелиското село Стојаково. Мигрантите се пренесени во полициска станица за понатамошна постапка. Од вторник наутро, кога почна масовното дислоцирање на мигрантите и бегалците од Идомени кон организираните бегалски кампови, забележан е и поинтензивен обид за илегално преминување на македонско-грчката граница, особено од мигранти кои немаат статус на бегалци.